Од утре сите оние кои што нема да носат заштитна опрема, маска, марама или шал, ќе добијат казна во износ од 20 евра. До денес граѓаните кои што беа затекнати од полициски службеници без заштитна опрема беа опоменувани, а од утре започнува да се казнува неносењето на заштитната опрема. Заштитна опрема е задолжително да се носи во сите јавни објекти како државни институции, маркети, продавници, банки, јавен превоз, здравствени институции и слично. Задолжително е и на отворен јавен простор секогаш кога не може да се одржува минимална дистанца од 2 метри помеѓу граѓаните. За непочитување на уредбата за носење заштитна опрема од 30 април, предвидени се казни и тоа во висина од 20 евра во денарска противредност за физичките лица, а за компаниите каде што не се почитуваат мерките за неносење заштитна опрема за вработените и посетителите, предвидена е казна од 2000 евра во денарска противредност. Заштитна опрема не е задолжителна за граѓаните кои престојуваат во дворна, стамбена, семена куќа, возат велосипед или спортуваат на отворено, но со задолжително одржување на дистанца од 2 метри расстојание. Ако патуваат со моторно возило со лица кои живеат заедно, како и ако се ноѓаат на отворено, каде што може да одржуваат дистанца од 2 метри. Владата информира дека во сила е забраната за групирање на повеќе од 2 лица на јавни површини, при што во група од двајца не се вбројуваат деца под 14 години за тие лица, но овој исклучок важи само за термините кога е дозволено движење на млади лица надвор од полицискиот час.